изминатово лето ние навистина постојано работиме. Имавме една премиера пред 15-тина дена во Центарот за култура. А веќе и подготвуваме нова следна премиера со режисерката Нела Витошевиќ со Ѕвездија, која би требало да излезе некаде на средината на месец септември. А во изминатиов период сега што следува би сакал да го најавам Џез фестивалот, кој традиционално се одржува во Центарот за култура. Тоа ќе биде на 30 и на 31 август. Би сакал да напоменам дека одлучивме со организаторот влезот оваа година да биде слободен. Зависно од протоколите, имаме 220 места. Билетите ќе бидат на билетара во Центар за култура и секој ќе може да дојде да подигне билет и со билет ќе може да се влезе на џез концертот. Исто така, во петок на 3 септември имаме гостување од познатиот комичар Влад Илич, кој е по потекло од Куманово, живее во Лондон. Тој ќе има стендап комедија на 3 септември во Центар за култура. Исто така, билетите се продаваат онлајн, исто така 220 места според протоколите, а во недела на 5 септември имаме гостување на една интересна детска представа, Куферко, која е од Министерството за култура, проект, подготвена од актери кои се од Скопје и мислам дека и тука ќе имаме една навистина добра представа за најмалите. Тоа ќе го најавиме во следниве денови кои доаѓаат.